се собравме да го одбележиме Денот на македонскиот јазик, 5 мај. Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, дозволете ми еден ден подоцна, заради изборните активности вчера, кои што се одвиваа, да им го честитам 5 мај, Денот на македонскиот јазик, на сите граѓани на нашата земја, на кои македонскиот им е мајчин јазик. Истовремено, Денот на македонскиот јазик е празник и за сите други граѓани, и заради нашето заедништво, споделено чувство на припадност на една мултикултурна општествена заедница, која ги почитува и негува сите културни и идентитетски вредности на етничките заедници во нашата земја. Овој настан го организиравме и за да ги слушнеме укажувањата и предлозите за сеопфатен и стратешки пристап за остварување на нашата цел, како најдобро да го чуваме и унапредуваме и достојно да го предаваме на сите генерации по нас македонскиот јазик, коренот на битието на Македонците, заштитникот на нашиот идентитет и иднина. Затоа денеска тука беа претставени и поканети претставници на најважните институции што се занимаваат со македонскиот јазик, како што е Институтот за македонски јазик, Филолошкиот факултет „Блаже Коневски“ и Катедрата на македонски јазик и јужнословенски јазици на Академијата на науки и уметности на Северна Македонија, МАНУ, Институтот за македонска литература, Советот на македонски јазик и ние, владините претставници. Во мое име и во име на Владата на Република Северна Македонија порачавме дека оваа влада искрено и силно е посветена да го негува и да го унапреди македонскиот јазик. Тоа е наша одговорност, одговорност е на една сериозна влада и држава која што грижата за своите граѓани ја изразува и низ грижата и односот кон македонскиот јазик, јазикот на мнозинското население на нашата земја. Како влада сме подготвени да вложуваме во капацитети што ќе ја развиваат употребата на македонскиот јазик во земјата и во странство, заедно со сите кои чувствуваат дека можат и сакаат да придонесат за афирмација на македонскиот јазик. Благодарам.